Снабдувањето со природен газ во фокусот на разговорите на економските министри на Македонија и Бугарија. Дали нашиот сосед ќе го продолжи договорот со Газпром, кој истекува кон крајот на годинава, од кој зависи снабдувањето на газ во земјава, не откри бугарскиот министер за енергетика Александар Николов, но гарантира дека Македонија сепак ќе биде снабдена со овој енергенс. Тој рече дека мора да се размислува за алтернативни начини со снабдување на газ, за да се минимизира зависноста од Русија. Србија пак реагираше за евентуалниот прекин на рускиот газ, зашто за тоа плаќа транзитна такса. Европа од руски доставки. Со сигурност ни е јасно дека Европа треба да биде понезависна и со понизок степен на користење на природен газ од Русија. Ако природниот газ биде доставен до Бугарија, ќе гарантираме и снабдување на Македонија и соседните земји. Според министерот за економија Крешник Бектеши, земјава засега нема друга алтернатива за снабдување со природен газ освен од Бугарија, се додека не се изгради интерконекторот со Грција, терминалот во Александрополус. Ние имаме само една поврзна точка во делот на природниот газ, а тоа сега дека е со Република Бугарија и друга алтернатива во моментот немаме. Ја имаме само алтернативата што побрзо да го градиме интерконекторот со Република Грција, кој најверојатно кон средина на оваа година ќе се објави, значи, јавниот повик за започнување на градба. Покрај поврзувањето со Бугарија, Бектеши најави физибилити студија за гасно поврзување со Бугарија преку Петриш до Струмица. Во однос на кризата поради руско-украинскиот конфликт, земјава, рече министерот, останува на одлуките што ги носи Европската Унија. Бугарскиот министер, пак Николов, е дециден дека двете земји ќе се справат со предизвиците.